Ова не се обични локални избори. Не гласаме за да донесеме само градоначалници и советници. Туку ќе одлучиме каква ќе биде Македонија по 15 октомври, порача лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски на синоќешниот митинг во Прилеп. Груевски потенцираше дека ќе продолжат да ги исполнуваат ветувањата, да работат и да нудат проекти и решенија, нешто за што напомена дека СДСМ не е способна. ВМРО е мајсторот. ВМРО има способност, ВМРО има вештини, ВМРО има проекти, има визија, има знаење, има храброст, има резултати. Кога нешто ќе ветиме, секогаш сме доследни на нашите зборови. Кога ќе речеме дека нешто ќе направиме, ние секогаш исполнуваме. Ние сме ВМРО, ние работиме. И тоа не разликува од нив. Политиката на ВМРО произлегува од проекти и од решенија. Решенијата и проектите ја формираат нашата политика. Нудејќи решенија за Македонија, Груевски потенцираше дека со тоа ја нудат новата ера за Македонија. На митингот во Прилеп синоќа говореа и кандидатот за градоначалник Маријан Ристески, кој вети продолжување на проектите и понатамошен развој на Прилеп. Говореше и Петар Ристески како носител на листа за советници од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата.